Во поодмината фаза на подготовка е најавената изградба на новиот блок од така наречената социјална зграда во Кочани. Таа ќе биде лоцирана до веќе постојниот блок на локалитетот Драчевик, каде пред 5 години беа предадени на користење 29 стана за лицата од социјален ризик. Изградбата на новиот објект се најавуваше уште пред локалните избори во 2013-тата и требаше да биде готов до декември минатата година. Од Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен и деловен простор потврдуваат дека тие како инвеститори ја започнале постапката за новата социјална зграда. Веќе е во тек постапка за јавна набавка за изведба на градител, што веќе де јуре значи дека ние сме и отпочнати со реализација на проектот и очекуваме да наскоро започнат и градежни активности и во даден рок да се изгради и тој објект, кој што по проектот треба да има 43 стамбени единици и ќе биде доделуван согласно програмата за лица во социјален ризик, исто како и ламелата која што веќе е во функција. Освен новиот блок на социјалната зграда во Кочани, Трифунов најавува дека во план е изградба на индивидуални куќи за домување на лицата со социјален ризик. Ние на територија на нашата подружница се изборивме да влеземе со 15 вакви објекти, по пет во општина Кочани, во општина Виница и во општина Делчево. Локалната самоуправа ни излезе во пресрет, ни дадоа такви слободни локации и ние веќе пристапуваме кон изработка на проект за истите, по што ќе следи и постапката за изградба, значи, догледно, најверојатно во текот на 2016 година. Новите станови наменети за семејствата со социјален ризик што ќе се градат на Драчевик ќе бидат со вкупна површина од 1620 метри квадратни. Покрај Кочани, во проектот се опфатени и скопската општина Бутел, како и Ресен, Демирхисар и Прилеп.